Почитувани професори од Архитектонскиот факултет, почитуван декан, продекан, почитувани советници во Совет на општина Куманово, почитувани претставници на јавните институции во општината, почитувани студентки и студенти. Драги сограѓани, голема е честа вечерва. Сега се споменавме со деканот пред една година. Неполна една година ставиме по еден потпис на едно парче хартија и вечерва разговараме за сериозни работи, проекти и идејни решенија кои што излегоа како резултат на вашите визии, вашите концепти и согледување на она што значи урбано, модерно, архитектонско решение за еден перспективен урбан и модерен град, како што ние сакаме да направиме да биде нашето Куманово. Кога дојдовме заедно со група млади луѓе ентузијасти, уште од позиција на кандидат, размислував дека Куманово треба да го гледаме во перспектива Куманово 2027, 37, 47. Урбанизмот, за жал, стана рак рана, не само во Куманово, туку секаде во Република Македонија. И имаме обврска, особено вие помладите, како една авангарда на ова општество, да ги коригираме и исправиме грешките и да се обидеме да ги надополниме сите пропусти кои што беа направени, особено наназад две до три децении. Затоа, во мое лично име, во име на граѓаните на општина Куманово, сакам да се заблагодарам првенствено на сите вас кои што се вложивте во овие дела и секако на вашите ментори и професори, бидејќи во секој еден детал од овие идејни решенија е вложено многу труд и многу време. И секако да потенцирам дека ова е само почеток на нашата заедничка соработка помеѓу Архитектонскиот факултет и општина Куманово и се надевам дека не само трендот кој што го почнавме во делот на прибирање на овие млади и тазе создадени кадри, туку и во иднина ќе продолжиме во континуитет да им дадеме можност да влезат и во општината и во ново формираното јавно претпријатие во Куманово за просторно и урбанистичко планирање, се со цел да дадеме допринос да Куманово го ставиме во рамките на вистински модерен и урбан град, каде што тој тренд ќе го следат и останатите општини во Република Македонија. Уште еднаш голема благодарност и секако ја прогласувам оваа изложба за отворена.